Цените на горивото од ноќеска ја достигнаа највисоката точка и постигнате апсолутен рекорд, поради драматично неизвестната березанска состојба на овој производ. Последното зголемување на нивните цени подсите на сега веќе далечната 2012 година, кога беше забележан рекорд. Тогаш тие беа следниве: Евросупер 95 89 денари за литар, Евросупер 98 90,5 и Евродизел 73,5 денари за литар. Сега, овие цени се надминати и шокантни за сите. Од полноќ, Евросупер 95 чини 89,5 денари за литар, Евросупер 98 91,5 и Евродизел 85,5 денари за литар. Овие цени за граѓаните веќе се граничат со неверување, бидејќи кај нас безмолку нема плата со која може нормално да се купуваат горивата. Нема шанси. До први возами толку. Нема шанси, со 17 динара старта, 86 динара нафтата. Што да правим? Не. Не се исплати. Не, никако. Ама што да се правим, ора? Први кои ќе имаат огромни последици и жесток удар врз работењето се транспортерите, кои во моментов не знаат што со себе. Значи, денес како договорам со некого превоз, додека го вршам превозот за 2, 3 или 4 дена колку што траат превозите, веќе она што сме го договориле е нерентабилно. Доколку не наплатуваме авансно, а значи дека кога ќе ги добиеме парите после 15, 30, 60, 100 дена, значи уште повеќе паднала вредноста, значи дека, уште еднаш ке нагласам, без помош и поддршка на државата, на превозниците ќе се предизвика огромна штета на целото стопанство. Жестоките цени на горивата се елементарна закана за сите сегменти на економијата. И според експертите, не казните ке нема. Секаде каде што нафтата представува импут во услугата или производството, се разбира дека очекувањата се дека тоа ќе предизвика и пораст на цените на тие производи. Инаку мораме да напоменеме дека ситуацијата е многу неповолна, значи не очекуваат навистина тешки денови, веќе инфлационната спирала, а реално е дека можно е во идниот период да се разгори, односно да дојде до пораст на цените. Во моментов никој не знае дали и кога цените ќе останат на сегашното ниво, бидејќи реални се предпоставките дека ова можеби не е нивното последно скалило. Енергетскиот пазар е крајно неизвесен, исто како и воените случувања во Украина. Сето ова, целата економија ја става во длабоко нејзино заложништво. По ова прашање единствени се експертите.